Договорот од Преспа зеде првата жртва во грчката влада. Шефот на дипломатијата Никос Кодзиас попладнево поднесе оставка, а премиерот Ципрас експресно ја прифати. Ненадејното заминување на подписникот на договорот за името ги вджаши сите, но не и грчката влада. Нема да толерирам двојни игри и лични стратегии, се обиде да ги појасни попладнево причините за оставката премиерот Ципрас, без да прецизира дали тоа се однесува на самиот Кодзијас. Изјави дека во наредниот период самиот ке ја води функцијата министер за надворешни работи. Од Никош Кодзијас, СФС и Попшин му... Му се заблагодарувам на Кодзијас за скапоцениот придонес во последниве три и пол години. Во исто време ги повикувам нашите соседи кои денове имаат нивни процеси да продолжат кон уставни промени. Промена на нивното уставно име како што предвидува договорот од Преспа не постои друга можност. Грција нема да прифати интеграција на соседната земја во било која меѓународна организација во случајот Европската унија и НАТО со уставно име Република Македонија. Оставката Кодзијас ја понудил уште вчера кога според грчките медиуми на владината седница не ја добил очекуваната поддршка од Ципрас кога влегол во жестока расправа со најголемиот противник на преспанскиот договор Панос Каменос околу различните позиции во спорот за името. Чашата ја прелеал Каменос кој го обвинил Кодзијас дека ги злоупотребил фондовите во неговото министерство, како и дека бил човек на Џорџ Сорос. Попладнево со порака на Твитер се огласи и самиот Кодзиас со цитат на познат грчки поет. Доаѓа моментот кога мораш да одлучиш каде ќе одиш и кого ќе напуштиш. Работната група и повеќе министри ги донесоа своите одлуки вчера, а јас ја донесов својата. Како и да е, добро е да се поцитиме на стихот. Се обидоа да ме закопаат, но заборавија дека сум семе. Можноста за оставка во грчката влада денеска е навести и владиниот порт Парол, која јавноста првично ја протолкува дека се однесува на Каменос. Владиниот двос напредува со јасна насока и ќе стигне до својата дестинација. Секој што се чувствува непријатно ново патување може да се симне од возот. Евентуална оставка на било кого нема да има ефекти врстабилноста на владата. Оставката на Кодзиас се случува во момент кога Ципра се обидува да постигне мнозинство од 151 пратеник во собранието, необходни во случај преспанскиот договор да влезе во грчкиот парламент.